Рим и Букурешт, две партиски делегации, Македонија представена во различно светло. Лидерот на СДСМ остана пред вратата на неформалната журка на социјалистите во Италија, а првиот човек на ВМРО ДПМН е рамо до рамо со европските челници. И Ковачевски и Мицкоски имаа своји обраќања изминатите денови во две различни метрополи, но додека до вчерашниот премиер повторуваше познати флоскули, величејки ги европските прогресивци, Мицкоски јасно побара европска рамноправност за Македонија. Поддршката на европските сестрински партии за Христијан Мицкоски е ветар во грб за исполнување на сеопфатната програмска доктрина која навестува дека ВМРО-ДПМН ќе ја преземе власта на престојните избори. Економската раст и стабилност, политики кои стимулираат иновации, но и европска стабилност, презентираше опозицијскиот лидер во говорот во Букурешт пред европските сопартијци. We believe a dynamic economy is the foundation of flourishing society. Our commitment extends beyond economic measures. We are devoted to enriching the societal fabric of our nation. We envision a society that fosters inclusivity, where every individual is valued and has the opportunity to shape our shared destiny. This vision entails bridging disparities, guaranteeing equitable access to quality education and healthcare, and championing justice and good governance. Наспроти опозицијската делегација која оствари бројни средби во Романската, а потоа и во Австријската престолнина, за екс-премиерот Ковачевски не се најде место на фемили фото од европските социјалисти. Председателот на социјалдемократите не одговори прецизно дали останал пред вратата на ексклузивниот руфтоп ресторан на еден од историските ридови во Рим, како што објави реномираниот политички портал Политико. Неговата партија се пофали дека имал своја обраќање на изборниот конгрес на партијата на европските социјалисти, но јавноста ги слушна добро познатите флоскули, многу често говорени изминатиот период. We need to show that solidarity, solving disputes, supporting democratic reforms, making economic reforms pays off. And I am sure that with the progressives in the European Union, with the progressives in the Balkans, with the progressives in North Macedonia, together, we will offer hope, we will offer hard work, we will offer progress, and we will offer solidarity. And we will win. Двете најголеми европски партии, Европската народна партија и партијата на европските социјалисти во изминатата седмица одржаа конгреси во Букурешт и Рим, каде и Мицкоски и Ковачевски имаа можност да дебатираат за европските предизвици и престојните избори за Европскиот парламент од 6 до 9 јуни, кој добива повеќе простори и почите очигледно. Главниот збор сега го имаат македонските државјани тука, дома.